Овие 2 дена во Париз се одржува Комисијата за правни прашања и човекови права на Парламентарното собрание на Советот на Европа. Најбитната точка која што се разгледува е изборот на комесар за човекови права. Може би една од најзначајните институции во Европа, имајќи предвид дека директно се занимава со човековите и малцински права, кои што се под опасност во многу земји во рамки на европскиот континент. Има 3 кандидати. Едната е господината Кунева од Бугарија, вториот е господинот Новак од Австрија и третиот е господинот Офрајети од Ирска. Тројцата ги прашав истото прашање со цел да одлучам кого од овие 3 кандидати би подржал. А тоа е, прво, што ќе направат заштита на човековите и малцински права на македонското малцинство во Бугарија, во Грција, имајќи предвид дека правата на овие две малцинства се сериозно загрозени, односно македонците во Бугарија и во Грција не можат да го користат својот мајчин јазик во образованието, немаат право да се здружуваат нити во здружение на граѓани, нити во политички партии, уште помалку имаат право да се искажуваат себе си како македонци. Исто така, тројцата ги прашав и што ќе направа за спроведување на пресудите на Европскиот суд за човекови права во Страсбург, кои што се однесуваат на македонците во Бугарија, а кои што пресуди се во директна надлежност на комесарот за човекови права во Европа. Побарав да се заложат за спроведување на пресудите кои што се поврзани директно со правата на македонците во делот на самоидентификација, во делот на правото на здружување и во делот на употребата на мајчиниот јазик во процесот на образование во Бугарија. Сметам дека ова е нешто на што треба заеднички да работиме и сметам дека идниот комесар за заштита на човековите права во Европа треба да го има ова како приоритет. Можам да кажам дека ќе продолжам да правам силен притисок врз овие 3 кандидати до изборот на еден од нив на јануарската сесија на Парламентарното собрание во Страсбург, со цел правата на македонците и во Бугарија и во Грција да бидат заштитени согласно Европската конвенција за човекови права, како и повелбата за малцински јазици и повелбата за заштита на националните малцинства, кој што ги има всушност донесено Советот на Европа, ги има подржано и Европската унија. Заштитата на основните човекови права треба да е приоритет број 1 во следниот период и сметам дека и македонската влада треба силно да се ангажира, а не само ВМРО некаква опозиција. Ви благодарам.